Додека СДСМ и судиката Алексовска Стојановска смислуваат одговор кој кого финансирал и поткупувал со кирија, Судскиот совет да донесе одлука за разрешување на судиката, предлагаат од ВМРО-ДПМНЕ. Дали судиката Алексовска Стојановска ја финансирала СДС или тие ја поткупувале неа со кирија додека биле на власт? И Венко Филипче како претседател на СДС и Даниела Алексовска Стојановска треба да кажат како е уреден односот за користење на деловен простор во нејзината семејна куќа во Ранковце од страна на СДС. Додека СДС и Даниела Алексовска Стојановска смислуваат одговор, Судскиот совет да донесе одлука за разрешување на судиката која наркодилер наместо во затвор испратила во поправен дом. Во однос на безбедноста во училиштата, Венко Филипче најави предлог на безбедносни мерки за усвојување во собранието. Да има присутен полицаец пред и во секое училиште за време на одвивањето на наставата и тој полицаец би се грижел за безбедноста на влезот во училиштето и на пешечките премини и секако за безбедноста на училиштето, гледајќи што се случува со некои инциденти во регионот. И вториот предлог ќе биде сериозно заострување на казните за најтешките прекршоци во сообраќајот, кои што дури ќе вклучуваат и одземање на возилото, и тоа е по примерот на некои европски земји.